Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се потсетиме на некои од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Твоето политичко ветување звучи познато на радиоиндекс.мк. Добар ден за Лиле. Здраво, добар ден. Лиле, од каде се јавуваш? Од Скопје. Одлично. Дали си спремна да играме Твоето политичко ветување звучи познато? Спремна сум, да. Прво радиско реално шоу во Македонија. Јас ќе ти прочитам еден предизборен цитат, едно предизборно ветување. Твоја задача ќе биде да ми кажеш дали тоа ветување е исполнето или не е. Дали си спремна? Важи, спремна. Со цел да овозможиме квалитетен образовен процес, со помош на Владата на Република Македонија, ќе извршиме доградба на училниците во училиштето Славејко Арсов, кое што се наоѓа во населбата Баби. Што мислиш? Кој го кажа ова предизборно политичко ветување? Градоначалникот на Штип? Градоначалникот на Штип е точниот одговор. На локалните избори во 2013 година, актуелниот градоначалник на Штип Илчо Захариев вети дека ќе се доградат училници во основно училиште Славејко Арсов во овој град. Што мислиш, дали ово ветување е исполнето или не? Мислам дека не. Мислиш дека не е, проверуваме на вистиномер.мк. Го вртиме вистиномерот. Го вртиме. Точен одговор, ова политичко ветување не е исполнето. Честитам за погоденото. Награда од Радио Индекс за тебе е брендирана шолја за кафе од радиоиндекс.мк и вистиномер.мк. Малку историја во врска со ова ветување. Во 2013 година се најави донација од амбасадата на Германија за опремување кабинети во основно училиште Славејко Арсов. Пишува дека се очекува да се изградат нови училници. По повеќе од две години слична најава има и во весникот Вест од 19 ноември 2015 година, која пренесува ветување дека училиштето ќе добие и спортска сала, но за жал во изминативе 10 месеци не се направени ниту првите чекори за реализација на ова ветување, така да ова предизборно политичко ветување не е исполнето. Ти благодарам многу за учеството. Шолјата можеш да си ја подигнеш тука кај нас во Радио Индекс. Доколку ти сакаш да учествуваш во Твоето политичко ветување звучи познато, прати имејл со на твоето ветување @радиоиндекс.мк или СМС со име, презиме и телефонски број на 078 755 588 и очекувај го нашиот повик. Твоето политичко ветување звучи познато на радиоиндекс.мк. Најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес. Радио Индекс.